Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески на средината од оваа работна седмица, каде ќе разговараме за она што во изминатите два дена е дел од темите на новинарските извештаи од новинарите за новинарите. Односно станува збор за македонската радиотелевизија која што денеска впрочем се промовираше и ова Книжуле водич кодекс или како сакате наречете го, етички и професионални принципи на македонската радиотелевизија за медиумско покривање изборни процеси. На неколку страници е на 35 впрочем е прикажано како тоа ќе треба со помош на изборен водич македонската радиотелевизија да известува за активностите на партиите за предвремените парламентарни избори. Од денеска до завршувањето на изборите МРТ треба да обезбеди правично, врамнотежено и непристрасно известување. Според новиот кодекс усвоен во соработка со BBC и британската амбасада во Македонија, јавниот сервис ветува дека ќе има возможи правичен пристап на сите партиски кандидати. Денеска колешката Христина Беловска во дневникот во 17 часот известува токму за ова прашање. Во текот на вчерашниот ден пак имаше предлог од страна на владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ по однос на уредувачката политика на телевизијата, односно да се направи уредување кое што би било составено од двајца уредници. Еден уредник кој веќе го има и друг уредник кој би го одбрала самата опозиција. Но, за деталите по однос на вчерашното случување околу МРТ, одиме со колегата Тони Ангеловски и неговиот прилог од вчера. Двајца уредници, еден од власта и еден од опозицијата, да раководат со информативната програма на македонската радиотелевизија во последните 100 дена пред изборите. Ова е еден од предлозите на ВМРО-ДПМНЕ кои владеачката партија ги изнела на вчерашната средба на работните групи. Се предлага и да се донесе закон за владино рекламирање. Македонската радиотелевизија да се финансира со комбиниран модел, да се одвојуваат 0,17% од буџетот плюс радиодифузна такса. Советот на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиуми да остане со 7 члена како досега, од кои двајца ќе предложи ЗНМ, двајца МАН, а по еден член ќе предложат МАНУ, адвокатската комора и од универзитетите. Медиумски простор партиите да добијат според резултатите од претходните избори, но тоа да биде само за вестите, а не за целокупната информативна програма. Сите медиуми, вклучително и порталите, да се регистрираат како трговски друштва, да се намалат казните за медиумите. Од опозицијата велат дека тие остануваат на предлогот на посредникот Питер Ван Хауте членовите на регулаторните тела да се избираат со двотретинско мнозинство во парламентот, откако предходно ќе добијат поддршка од две невладени организации, односно новинарски издруженија. Велат нејасно е зошто треба да се разговара за закон за владино рекламирање кога во моментов нема вакво рекламирање. А рекламирањето за време на изборна кампања е регулирано со изборниот законник. Околу раководењето на македонската радиотелевизија велат дека има многу нејасни работи, особено за тоа што ќе се случи ако двајцата уредници не се согласат околу тоа како треба да биде подготвен дневникот. За составот на Советот на Агенцијата за медиуми пак представниците на СДСМ на вчерашната средба прашале зошто треба да има член од адвокатската комора, каде прв човек е личниот адвокат на Никола Груевски, а одговорот бил дека тоа е професија регулирана со Уставот. По вчерашната средба, посредникот Ван Хауте пак само прокоментира. VMRO made some new proposals, put some new proposals on the table, which were presented to the other parties. Everyone is now back home for internal party consultations. As critical as usual. Very critical. ДУИ и ДПА пак не покажуваат некој голем интерес да влијаат на преговорите за медиумите. Само го потенцираат барањето вториот канал на МТВ да биде целосно на албански јазик. Тоа е прилогот на колегата Тони Ангеловски, кој што беше емитуван во текот на вчерашните дневноинформативни изданија. Во текот на денешниот ден, колешката Христина Беловска продолжува по однос на известувањето за тоа што се предлага и што се зборува околу тоа како да се раководи и како да се однесува македонската радиотелевизија. Нашата тема денеска со која што ќе разговараме со вас гледачите на 0260-91924 или 0260-91925, вели ќе стане ли македонската радиотелевизија конечно реален јавен
јавен сервис, токму понесени од она што денеска беше промовирано, односно за оние гледачи кои сега се вклучуваат, етички и професионални принципи на Македонската радиотелевизија за медиумско покривање изборни процеси. Понатаму во својот прилог колешката Беловска вели, извршниот директор на Македонската радиотелевизија Маријан Цветковски, освен за промоцијата на новиот кодекс, не сакаше да коментира за предлогот на ВМРО-ДПМНЕ, кој предвидува 100 дена пред парламентарни избори опозицијата да постави дополнителен уредник на МРТ, кој би го контролирал спроведувањето на одредбите од изборниот законик. Синдикатот на новинари и ЗНМ остро реагираат на предлозите за реформи во медиумите кои ги предложија владеачката партија. Тие се абсурдни и неприфатливи, смета председателката на Синдикатот на новинари на Македонија Тамара Чаусидис. Председателот на Сдруженијето на новинари на Македонија вели дека со новиот предлог ВМРО-ДПМНЕ планира да ја легализира и надгради корупцијата во медиумите со цел да ја задуши секоја критика. Да видиме што мислите вие. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Па сега покрај сите небулози што се случуваат во ова време, сега и ова ни требеше. Знаете, кој се дави за сламка се фаќа. Така и предлогот на ВМРО да има 20 уредници само на вестите, а кај се другите програми понатаму? Треба МТВ да има своја програма за од сите области и за рекламирањето. Во ред рекламирањето да не биде само за одредена партија или партии. Треба равноправно сите што ќе учествуваат во изборите како партии да бидат равноправно рекламирани. Ја мислам дека соба еве ви дадовме опозицијата да влезе со свој уредник на вестите, ама вие ништо не направите. Тоа ќе биде, тоа за мене тоа е однапред бранење. Мислам дека ова не е добро, треба вие новинарите, медиумите без разлика, електронски пишани да имате слобода на пишување, да можете своите квалитети да ги покажете. Има, како во секоја професија што има добри, средни и лоши, и тука треба да се види квалитетот на вашите колеги. И тоа народот ќе може сам да процени што е добро, што не е добро. Најважно е што немаме истражувачко новинарство. Тоа треба да имаме ние. А после се друго ќе си оди по некој систем на ланец. Добро. Едно по друго ќе доваѓаат. Благодарам многу. Ви благодарам и јас за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, Огнен. Ве слушам, повелете. Па добро, се прашувам, шо сне ние граѓаните зомби, луѓе без свест, без емоции, без сваќање, без перцепција, па некој новинар или некоја новинарска куќа ќе ме разубеди мене во нешто или ќе ме насочи. Значи две точки останаа кои ги делат македонците. Опозицијата и опозиција. Тоа се избирачкиот список и медиумите. Едната е тема денеска. Јас би завршил со вашата тема со една реченица, меѓутоа сакам да спомнам нешто. Зошто ако избирачкиот список е нечист, Жириновски не си поднесе оставка бидејќи се награда начин на тој избирачки список. Значи 2002 SDS дојде на власт, тоа избирачки. Добро, тоа не е тема на денешниот разговор. Да, не е тема, меѓутоа е во склоп на темата. Ама не е во склоп на темата денеска. Јас мислам дека медиумите се само начин како да се избегнат изборите со очувањето. Треба сега само да свати дека никој не ги мрази, дека никој не гласа за нив од омраза. Значи треба да имаат кадровски реформи, треба малце да посвесно да работат. Јас ви тврдам дека ако тоа се случи, тие тоа салто да се не салто мортале, салто да направат кадровско и идеолошко салто да направат. И дека ќе се вратат можеби назад. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, Огнен. Ве слушам, повелете. Поздрав до вас, повелете. Благодарам. Одговорот што беше на Унија на жени, мене Груевски веќе не можам да гледам.
Значи, тој се прави најголемиот патриот по државата. Добро, тоа не е тема на разговор. Повелете со коментар. Е, така. МРТВ, да, од кај сега тоа излезе по два уредници, еден од опозиција, еден од позиција? Па тој дае ли, па што не ни даде тој на нас кога беа изборите, кога ги загубивме изборите? Нека ни дадеше тој предлог. Сега му текнува или има појачање? Тој за на терен по агитација, ово Емил Димитриев ново решение има. Вака никаде нема да одиме. Само тонеме натаму. Благодарам многу и пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Убав ден во Куманово. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Се славена со изјавата од Насер Салмани што изјави сега. И го поддржувам многу. И никако плаќање на македонска телевизија. Нека се продолжи така Насер Салмани, нека се тера само. Пријатно се ново. Пријатно и до вас. Ви благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Да, добар ден. Ве слушам, повелете. Ја мислам дека кога се добиваат изборите, се поставува директори на јавни предпријатија од партијата што победува. И зошто, ако е волјата на народот, да речеме, да победи одредена партија, таа партија пред се, например, победничката партија, пример, ВМРО-ДЕ, она има должност, она не само што има право, него има обврска да ги застапува интересите на таа партија. Значи, тоа јавен сервис, сега, например, по таа логика треба да влезат и во парламентот, секде, и во владата, и во се, да се застапува сите интереси. Не може тоа. Се знае дека јавниот сервис ќе ги застапува интересите на мнозинството, затоа и гласањето, затоа е демократијата. Ако нема демократија, тогаш ќе владее мнозинството. Значи, треба да се знае, волјата на владачката класа е всушност и јавен интерес на повеќето луѓе. И сосем е нормално тоа. Само мене друго нешто таму во македонска телевизија. Нема контактни емисии како вашата, нема живи емисии, нема на терен, например, како Српската, како Хрватската телевизија. Тука треба да се подобри, А од друга страна, да се разбереме, не значи дека е демократија, ако некоја телевизија постојано зборува лошо за власта, вака било толку се задолжува, корупција 66-то место, управниот суд ги суспендира решенијата на Ременски. Значи, не значи дека е демократија, ако зборува само лошо. Каму да кажат и нешто добро, да речеме, тогаш ќе видиме дека се неутрални. Не значи дека ако некоја телевизија носи со прощење труби против власта и зборува така било собранието, буџетот, специјалните заставно рушење на институциите, ново задолжување, нови кредити, доваќа, само лоши работи. Се отепале таму некаде во Брисел, преговори, директно ми рече, се лоши работи. Значи, дајте малце позитивна енергија на народот. Оти, да ви кажам, Господ е на сите и тој ќе ми суди на сите, од него нема бегања. Ако го лажеме човекот, кој сака нека и на која сака нека е функција, ќе страда после. Добро. Ви благодарам за јавувањето, поздрав и до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Па, значи, вие треба да станете како оркестарот на Титаник, кога тонел бродот, вие треба да свирите и да им кажувате на луѓето дека е добро. Мислам, така сваќа вие некој работи веќе, дека кога нешто свет тоне, вие треба да правите дека е розево. И тоа ќе бидете добра ксер телевизија. Ја мислам дека додека кај нас не се смени концептот цело време на телевизијата, тоа е да се плаќа по учинок, она што го викаме, а тоа е македонска телевизија да се тргне од кранчите на власта или на државата, што значи од уредничка политика, од тие таму што ја знам совети, джиджи-биджи, кои се контролори, и кога ќе почне да ако се напри тоа регулаторно тело да плаќа според гледаноста, може би тогаш ќе најдеме ние кај нас телевизијите дека ќе бидат малце овакво по-фер спрема или ќе работат за граѓаните. И да се дека вие располагате со туѓи пари, сакале некиле, кога стои позади вас државата како управа за приходи, кога вие реагирате за полна неисправност и меѓутоа државата уште тоа боли за тоа дали вие од една куќа плакете петорица радиодивузна такса или еден, сето тогаш ќе имаме таква телевизија како што имаме сега. Значи, за да се сето, ја не верувам дека МРТВ во блиска иднина ќе стане баш јавен сервис, се додека власта, било која власт, не ги тргне рацете од телевизиите. Што значи?
Нема потреба да се рекламира државата по приватни телевизии или по телевизиите. Делата треба да рекламираат. А не со тоа дали веќе му платите на Петко или на Јанко, да вика ура добре, се што сте направили, или денеска сте тишли у ВЦ еднаш, и тоа да го, да ви го кажат на телевизија. Значи, регулаторното тело треба да го спроведе онај, што викам, мерач погледаност, па така да ги плаке телевизиите, и тогаш мислам дека ќе почне малце на регула, реално да се плаќа. Зашто? Затоа што секое наше отварање на канал, некој ќе го регистрира и ќе каже овој месец вие се најгледана, ќе ви платат, а не само наречени телевизии дека се најгледани. Али не верувам дека тоа свето набузу ќе се смени, затоа што некоме не одговара да биде реално во државата народот да гледа, мора да гледа розјаво. Толку пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Според друштвенијата и синдикати на новинари, предлозите од владеачката партија се спротивни од препораките на Прибе, кој во последниот извештај истакна сериозна загриженост за селективното известување на јавниот сервис. Во препораките стои дека Македонската радиотелевизија треба да биде комплетно непристрасен и независен од политички, комерцијални и други влијанија, за да ги информира граѓаните. Граѓаните одржаа и неколку протести пред МРТ, на кои беше изразено незадоволството од необјективното информирање на јавниот сервис. Лидерот на Достоинство Стојан Чангелов поднесе кривични пријави за злоупотреба на службената положба и ограничување на пристапот до информации на граѓаните против главниот уредник на јавниот сервис на првиот програмски сервис Димитар Тајковски и јавниот обвинител Марко Зврлески, кој издаде препорака да не се објавуваат снимките од бомбите своевремено. Добар ден. Добро, одиме со следното јавување. Добар ден, повелете. Добар ден. Ве слушам, повелете. Дали опозицијата моментално не плаќа радиодифузија? Не знам, тоа треба да се провери. Но веројатно плаќа, како и секој граѓанин на оваа држава. И па како може некој, ако држи власта, да мора и македонска телевизија да ја биде сервис? Не можам да ве сватам што сакате да кажете. Народот треба да каже не на плакење за радиодифузија, се додека е ваква ситуацијата. Mm-hmm. Додека се одлеват тешки пари во Сител, тоа се наши пари, народни пари. И за радио во македонска телевизија, вака ќе биде ставно. Добро. Ето, ви благодарам за јавувањето, поздрав и до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Да, добар ден. Ве слушам, повелете. Се јавувам од Битола. Поздрав до Битола, повелете. И ке ве мувам угнен, дали ке може едно прашање да поставам лично, а потоа ке одговорам на ваше прашање. Ајде. Дали владата информирана за Снежана Петровска подрачна за образование во Битола, шо се вика кланот на мазника, шо ги чува документите во своето биро, а своите најблиски се запослени во најубави фирми. Зето, сестра, ќерка, се. Дали ова има некаква правина? Учителките одат по 2 години, а решенја не му дава. Тоа многу, многу, многу ме револтира. Меѓутоа и друго, дали ќе стане МРТ во конечно реален јавен сервис, зависи од свеста на народот. Добро. Само о тоа мислам. Добро. И баш ми е мило да ве слушам. Пријатно. Ви благодарам многу и мене ми е мило што ќе се јавите. Поздрав до Битола, по однос на првата работа која што споменавте. Јас искрено не сум запознат со она што го кажавте, но веројатно доколку дописниците токму од Битола го слушна ова, ќе разгледаат, па ќе го пренесеме доколку има што и да се пренесе. Дали имаме некој на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Конечно јас да ве добијам. Мило ми е, поздрав до вас, повелете. Да ви кажам, многу тешко ќе стане јавен сервис Македонска радиотелевизија. Ние граѓаните сите ги плаќаме тие обврските према телевизијата и не може сега некој да дискутира тој што е на власт, тој ќе располага, тој ќе одлучува што ќе се емитува. Не е точно, треба да се емитува све. Сите треба да бидеме информирани за она што се случува. Друго, не зошто да бидат уредниците од ВМРО или од другата партија. Треба неутрален човек да биде. И друго, зошто на госпоѓа Ременски се поништени решенијата? Mm-hmm. Таа е министерка и таа одлучува кои ќе бидат со работниците. Добро. И друго, треба да, што ми е сега она на власт, она треба да се именува со работници. Добро. Не некој друг.
Толку од мене, пријатно. Пријатно ви благодарам за јавувањето, да ги посетам понатамошните гледачи, дека зборуваме денеска за Македонската радиотелевизија и за предлогот кој што е даден од страна на владеачката партија за поставување уредништво кое што би имало представници од едната и од другата политичка страна, но дополнително и за известувањето за време на изборите од страна на македонскиот јавен сервис, а не за сите останати теми кои што ги спомнувавте, не ја злоупотребувајте линијата која што сте ја добиле. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Моје мислење е дека Македонска радиотелевизија никогаш нема да биде реален јавен сервис на граѓаните, затоа што секој пат била и ќе биде под влијание на владачката партија. За да не биде така, јас не знам во светот јавниот сервис, односно државната телевизија да речеме, дека ја платјаат граѓаните, а треба да се платјаат правата. И а државата се кинува се граѓани на државата, а не една партија која што е на власт. Не може она никој път да се ослободи од нивното влијание и речи она делегира за целокупна ситуација во државата. И затоа јас предлагам граѓаните да не ја плаќаат таа телевизија, да се ја плаќа државата, а она има задача јавно да известува она како се случува во државата без кратење на, без монтирање на некои работи. И не знаме друго што да кажам. Мислам дека тие луѓе што да водеат за сега треба да одговараат. И кривично. Друго, не знам што да кажам. Стварно, јас плаќам телевизија, а не ја гледам па никој път. Добро. Сетам и да гледам дека е ваква уредена, со таа незина уредувачка политика. Добро. Пријатно и до вас и благодарам за јавувањето. Во воведот на кодексот се вели вака. Посветеноста на Македонската радиотелевизија МРТ кон понатамошниот текст, кон обезбедување непристрасно и правишно известување, како и генерално кон придржување до етичките и до професионалните стандарди, е под лупа на јавноста, особено во време на избори. Целта на етички и професионални принципи на МРТ за медиумско покривање изборни процеси е да обезбедат рамка во која новинарите ќе можат слободно и непречено да работат и да и понудат на публиката непристрасно и независно информирање за изборниот процес преку фер известување и аналитички осврт за кандидатите и за партиските програми и кампањи. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Целосно го поддржувам ставот на... Ало? Да, да, ве слушам, зборувајте. Целосно го поддржувам ставот на ЗНМ и на независниот синдикат и се во полно право. Mm-hmm. Двојно владе, двојно раководење со МРТВ. Еден од опозицијата, еден од позицијата. Е глупост. Заради тоа што дуализам и триумвират имало во римско време и нешто покасно. Трето, да се финансира по бројот на гласачи добиени на последните избори. Голем абсурд, мислам, голема глупост, затоа што се покажа дека тие избори се фалсификат. Затоа имаме предвремени. Значи, не се валидни тие цифри, тие бројки. Четврто, некој од гледачите предходно кажа дека се најлошо зборувале, не знам, за власта. Ајде, нека ми посочи еден пример кога нешто позитивно 34 други телевизии кажале за опозицијата. Петто, јавниот сервис не од изборите спрема тој кодекс до, од сега заправо до изборите спрема кодексот. Јавниот сервис мора да биде неутрален, реален за секогаш. И никогаш и да не го сватија присутните амбасадорот британски кога им посочи како тие бираат раководство во BBC спрема стручноста, а тој рече другото сето тој мора да си ги остава во своите домови, партиска припадност, верска, не знам, националност, друга и така натака. Значи сум за МРТВ да биде сервис на сите граѓани, реален, достапен за сите, а не партиски послушници. Замислите сега Зоран Трајчевски, наместо директор на агенцијата, да биде еден од директорите, од ВМРО предложен, на во новото раководство на МРТВ. Каде е тука ќе има реални? Се гледаат обструкциите во сите други сфери, современски, така да не се повторувам.
Добро. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Принципите се во согласност со меѓународните стандарди, како и со стандардите и началата до кои треба да се придржуваат јавниот радиодифузен сервис МРТ и новинарите. Уредниците и другите вработени во МРТ при производство и обезбедување на радио и телевизиски програми, утврдени во Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Обврските МРТ да обезбеди правично, урамнотежено и непристрасно покривање на изборите во својата вкупна програма утврдени со изборниот законник, кодексот на новинарите на Република Македонија и етичките правила и стандарди на МРТ. МРТ ќе ги применува овие етички и професионални принципи од распишувањето на изборите до нивното завршување. Принципите се јавно достапни, објавени на видливо место на веб страницата на МРТ и МРТ ќе биде одговорна за нивно спроведување. Добар ден. Добар ден, колега. Ве слушам, повелете. Маестро Делучи Петар Христовски Пепи, мајстор на светло од МРТВ. Поздрав до вас, повелете. Е, ја имам право да зборувам. Ајде. Поздрав до 24, поздрав до МРТВ, мојата бивша куќа. Значи, преплатата не е само за МРТВ, како прво, да знаат. А треба да се известува реално, тоа е точно. Не е само за МРТ, него е за и за другите телевизии, и за ова регулаторната комисија, и за друго, и за трето. Знаеш, нали? Тоа сакам да кажам. За таа препата. А двајца директори имаат право и Селмани, така се викаше, нали? И женската, Тамара, Чаусидис. Двајца, от јас сум работал таму, тогаш имаше кара и тепање на така натаму, двајцата нема да се слагаат, едно ќе речи оваа вест, едно ќе друго ќе дојде до карање и тепање, тоа не е убаво, тоа не чини. Еден директор, двајца не чини, тоа одма да отпадне. Нема што да кажам друго, поздрав до сите и таму, и ваму, и до гледачите, и до 24, и до сите, и до тебе. Ви благодарам за поздравите, ви ги возвраќаме. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Да, гледачка од Скопје. Поздрав до вас, повелете. Благодарам. Јас би сакала да кажам дека МРТВ може да стане реален јавен сервис, ако биде сервис на граѓаните, како што сите претходни спомна, како што плаќаме сите. Сите треба да бидеме обслужени, да добиеме што пореална слика за општеството, што год да се случува. Било лошо, било добро. И власта да се пофали, и власта да се критикува, и опозицијата исто така, и било кој. Не е во ред, има мал милион луѓе што се партиски неопределени, па да ставаат они партиски луѓе, еден или двајца, па после ќе треба може би и четворица, ако има албански на првата програма, што и би требало да има. За мене лично би било јавен сервис вистински, кога би се јавиле, мислам, кога би се договориле новинарските здруженија, кого они би поставиле на чело на телевизијата како уредници. Ние имаме врвни, стварно врвни новинари, што секогаш биле критички настроени кон власта, не по секоја цена критика, туку за да ја корегираат, што е и задача на новинарството спрема мене. Една од нив е Ида Протугер, за жал, веќе замината од Македонија. Една од најтажните колумни што ги прочитав ми беше таа, пошто многу квалитетни луѓе пред тоа, пред неј се напиша слично нешто. Затоа ќе стане реален јавен сервис, не само по овој кодек што го читате, пошто кај нас тоа мртво слово на папиру може да остане ако не се смени. Мислам, партиите да влегуваат во уредувачката политика. Так. Туку строго, строго професионалци. Добро. Благодарам, пријатно. И благодарам за јавувањето, пријатно и до вас. Мене една реченица ми е малку збунувачка околу целиот овој кодекс водич од 35 страници. Вели, МРТ ќе ги применува овие етички и професионални принципи кои претходно ви ги прочитав пред два-три загледачи, од распишувањето на изборите до нивното завршување. Се поставува прашањето по кои принципи и по кои професионални работи се водела МРТВ до распишувањето, односно се уште се води, и по завршувањето, по што ќе се води. Добар ден за следниот гледач, повелете. Би сакал да кажам, се осеќам како соучесник во диктатурата,
народот во Македонија, со тоа што плаќам претплата во Македонска радиотелевизија, тоа не имам никаков пари, само имам штета. Автоматски доаѓа како сам себе да се тепам, да си плаќам за чотеко што го јадам. Така го доживувам моментот, мислам се, не ме сваќате погрешно. Не, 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 добро, тоа истото прашање би требало си го поставите и поднос на даноците кон државата општо, не само радио. Да, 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 па добро, тоа е све врзано, мај се бидеќе тема Македонска телевизија, так, повелете. Тоа. А би сакал да бидам учесник, кога сум учесник од дефетората во делењето на парите што завршија по тие офшор компанији и такви работи, па да не му се секира многу. А, инаку, со оваа власт, оваа телевизија е катастрофа. А сепак, кој да дојде на власт, сепак ќе гледа да ја злоупотреби, сепак, не знам, колку и да е поштени све, медиумот и гледа да си го задржи за себе. Тоа би мал да кажам. Благодарам, пријатно. Ви благодарам за јавувањето, пријатно и до вас. Добар ден, велам за следниот гледач, повелете. Добар ден. Ве слушам, повелете. Гледачка од Скопје. Поздрав до вас, повелете. Сакам да кажам, дека јавниот сервис... Не ве слушам. Зборувајте, зборувајте, јас ве слушам, зборувајте. Вака да ви кажам. Јавниот сервис е огледало на владата. Значи, секоја држава има јавен сервис, телевизија која ја гледаат сите од најмало до најголемо, од најсилен, од најмал до најголем. И затоа јавниот сервис треба да ни биде огледало на државата. Која власт ќе биде, каква телевизија имаме, ќе се види во иднина, затоа што досега видовме каква власт, таква јавен сервис. Ви се молам, треба независни директори и уредници веќе да прогледа овој народ. Со ова ние сме во темнина, без јавен сервис. Пријатно. Пријатно и до вас и благодарам за јавувањето. Добар ден, велам за кого, повелете. Добар ден. Ве слушам, повелете. Прв пат се јавувам, 30 пати звонев, успеав да ве добијам. Мило ми е, повелете. За, мислам, начинот на работа на телевизија и на приватни ве, нели, секој си решава, директорот си има стручен тим си так решава. Ама сепак за МТВ ја плаќам 30 години, плаќам. И ако не е приватна телевизија, не треба они цел ден, мислам, треба и малку и мислењето на народот да го прифата. Ако е нивна телевизија, ако се финансираат од нивниот џеп, ако сакат цел ден химната на ВМРО, нека даваат. Мене не ми смета, ама ја не морам да ги гледам. А вака на овие три телевизии, знаете кои се тие шо се, веќе не ги слушам воопшто. Ама се претерува. Која е прифатна, нека се слуша цел ден химната, слободно што сакат нека прават. По моје не е фер и не е правилна работата. За двајца да има уредници или други работи, кај нас тоа не е изводливо. Се знае како се нагласува и што се нагласува. Ама сега тоа е тоа. Нема што да се смени, не може никој да смени нешто. Добро. Ете така. Фала и пријатно. Се надевам се слушаме повторно во некоја следна можност. Пријатно и до вас. Тоа беше и последното јавување во текот на денешното издание на контактната емисија Очи во очи. Во делот за врамнотежеността и непристрасноста, се вели вака, јавниот радиодифузен сервис има обврска да биде урамнотежен и непристрасен во известувањето на изборите и да не дискриминира ниту една политичка партија, коалиција или независен кандидат. Урамнотежеността значи дека вестите, интервјуата, дебатите и другите информативни програми не смеат да бидат ниту во полза, ниту против која било партија, коалиција или кандидат. Урамнотеженост треба да се постигне и во квалитативна и во квантитативна смисла. Новинарот мора да известува за партиските програми и за дебатите меѓу партиите или меѓу кандидатите на начин што ќе им овозможи на граѓаните да направат споредба. Овде од студиото на 24 вести од оваа емисија. Пријатно.